Добар ден на сите. Моето име е Весна Пановска. Предавам бизнес во Средното градежно гимназиско училиште на град Скопје, Здравко Цветков. Ова видео е наменето за учениците од средно стручно образование кои што изучуваат бизнес во четврта година. Денес ќе зборуваме за карактеристики на предприемачот и предприемничкото однесување. Кои се очекувани цели од учењето? Да го дефинирате предприемачот, да ги согледате карактеристиките на предприемачот, да изработите профил на успешен предприемач, да го согледате предприемничкото однесување и да ги разберете типовите стратегии. Да се подсетиме на дефиницијата за предприемништво и предприемничкиот процес. Предприемништвото го дефинирахме како процес на откривање можности и преземање ризик за реализација на можностите со рационална употреба на ресурсите. Предприемничкиот процес се состои од следните фази: определување и проценка на можности, подготовка на бизнес план, определување на потребните ресурси и менаџирање со бизнесот. Забележуваме дека клучна е улогата на предприемачот. Тој е во постојана потрага по можности. Иновира, ризикува, планира, менаџира со бизнесот. Во голема мера, успехот на бизнесот зависи од неговите знаења, способности и лични карактеристики. Зборот предприемач доаѓа од францускиот збор entrepreneur, што значи човек кој презема нешто, активност, проект или бизнес. Питер Дракер, еден од водечките авторитети од областта на менеджментот, го дефинира предприемачот како човек кој е во постојана потрага по промени. Тој одговара на промените и нив ги користи како можности. Хауард Стивенсон, теоретичар од подрачјето на предприемништвото, го дефинира предприемачот како човек што е во постојана потрага по можности, без разлика на ресурсите кои во моментот му стојат на располагање. Имајќи ја во предвид дефиницијата за предприемништво, предприемачот може да го дефинираме како човек кој е насочен кон откривање можности и преземање активности, односно ризик, за нивна реализација со рационално искористување на ресурсите. Кои се основни карактеристики на предприемачот? Предприемачот е целосно посветен на својата работа и поседува одлучност да ги реализира определените цели. Тој е лидер и насочува и мотивира своите вработени. Комуницира со нив и дава личен пример како треба да се реши одреден проблем. Прифаќа ризик и неизвестност. Ризикот и неизвестноста се неизоставен дел од работата на предприемачот. Но предприемачите сакаат пресметен ризик. Особено е значајна нивната способност да управуваат со ризикот. Способни се да создадат нови производи, веруваат во себе и способни се да се прилагодат кон промените од обкружувањето. Мотивацијата за истакнување и мотивацијата за успех се дел од психологијата на предприемачот. Еве некои карактеристики кои се дел од вродените особини на предприемачот. Предприемачите вложуваат голема енергија во својот бизнес. Тие се емотивно стабилни, односно, не смее да дозволат емоциите да влијаат на нивната работа. Поседуваат вродена креативност и иновативност. Визионери се, имаат способност да гледаат во иднина и поседуваат висок степен на интелигенција. Еве неколку примери за успешни предприемачи во светски рамки. Илон Маск, електричниот автомобил и компанијата Тесла. Стив Джобс, персоналниот компјутер, iPhone, iPod и компанијата Apple. Марк Цукерберг и социјалната мрежа Facebook. Джеф Безос и компанијата Amazon, која е лидер за онлайн продажба на голем број производи.
Но предприемачите не ги поврзуваме со луѓе кои исклучиво создале технолошки компании. Предприемачите се насекаде околу нас. Тие не снабдуваат со потребните производи кои секојдневно ги користиме. Помеѓу нашите пријатели, роднини, постојат голем број предприемачи кои основале собствен бизнес. Ние од нив купуваме храна, облека, користиме козметички услуги, услуги за сервис и одржување, учиме странски јазици и така натаму. Прочитете го текстот за предприемачот Фредерик Смит и неговата Федерал Експрес од следниот линк. Од текстот најдете ги и запишете ги карактеристиките на предприемачот. Се надевам дека ги забележавте следните карактеристики. Фредерик Смит е визионер. Имал спон да создаде собствена компанија за експресна испорака на пратки. Тој е иноватор. Вовел диференцирани рокови и диференцирани цени за своите производи. Тој е упорен. Иако неговиот професор ја оценил неговата семинарска со слаба оценка, тој не се откажал од својата идеја за бизнес. Презел ризик. Основал собствен бизнес, ги вложил сите свои пари, парите на неговите сестри и инвеститорите. Тој е храбар, енергичен, лидер. Врз основа на дефиницијата за предприемач, карактеристиките за предприемачите, како и предходната вежба, потруди се да изработиш профил на успешен предприемач. Еве како може да изгледа еден профил на успешен предприемач. Успешниот предприемач е визионер. Презема ризик, упорен е, креативен, енергичен, лидер, оптимист, поседува висок степен на интелигенција, воведува иновации и слично. За да осигура успех, бизнисот треба да се однесува предприемнички. Предприемничкото однесување представува збир на активности кои ги презема предприемачот за остварување на определена цел. Предприемачот трага по можности, ризикува, иновира, планира, менаџира и превзема најразлични стратегии за остварување на целите. Да ги погледнеме типовите предприемнички стратегии. Кога предприемачот целосно ги планира сите активности, тогаш велиме дека станува збор за стратегија на целосно планирање. Кога предприемачот најде на нова можност, може да изработи нова стратегија. Тогаш велиме дека станува збор за опортунистичка стратегија. Ако предприемачот реагира на некоја ново настаната ситуација, тогаш велиме дека превзема реактивистичка стратегија. Кога предприемачот рутински ги извршува работите, тогаш велиме дека превзема рутинска стратегија. Да ги погледнеме и групите стратегии. Кога предприемачот е насочен кон зголемување на продуктивноста, тогаш велиме дека станува збор за стратегија за подобрување на работењето. Стратегијата на експанзија може да биде пазарна експанзија, експанзија на производи и стратегија на диверзификација. Пазарната експанзија се однесува на создавање или откривање или премин на нов пазар. Експанзијата на производи се однесува на создавање на нови производи, додека стратегијата на диверзификација значи примена на стратегијата на пазарна експанзија и стратегијата на експанзија на производи. Што научивме? Го дефиниравме предприемачот, ги определивме карактеристиките на предприемачот, изработивме профил на успешен предприемач,
Научивме што е предприемничко однесување и ги согледавме различните типови стратегии. Благодарам на вашето внимание и посакувам успешна работа.